Кон крајот на ноември излезе од печат четвртата книга поезија на поетесата Славица Дабеска Кировска, „Само ѕвездите знаат“. Ја промовираше пред своето одделение во рамките на новогодишната приредба. Ден кој што запишува нови страници во мојата биографија, ден на кој што ќе се гордеам, затоа што писател кој што припаѓа во друштвото на писатели е единствен, по мене мислам, до сега немам такви сознанија, дека промоцијата и првата ја прави со одделението. Во пресрет на новата година, дечињата од основното училиште „Братство“ преку танцување ги честитаа престојните празници. Овој ден, во предвечерието на дочекот на новата 2014 година, ќе започнеме со Виенскиот валцер, сосем поразличен, сосем поинаков, сосем посебен на некој начин и ќе ја честитаме на сите драги личности, на сите добри луѓе и на сите ѕвезди ќе им посветиме желби, ќе им упатиме за добро здравје, за другарство, за толеранција, за добро срце. Славица Дабеска Кировска досега ги објави збирките поезија „Булки покрај пругата“ и „Венчаница“, романот „Душа која грее“ и последната збирка поезија „Само ѕвездите знаат“.